муж доваѓа дома нешто расположен и сака да го зе за жену, знаеш. Аа. И вика: "Еј, женче, женче, како си?" И овај го гледа, но она смеа, вика: "Добро те седа. Еј, да ти кажу нешто, ако да кажи, ја те превари." И она вика: "Добро, смирено." Вика: "И ја те превари." Е, 1 април, 1 април. А вика: "Ја на 26 февруар."